На 26. март и во црквата Света Богородица отслужил молебен пред многуброен народ. Валијата неофицијално му дозволил на Теодосиј да служи за време на великденските празници во Скопската црква Свети Димитрија на 27. март 1890. пред многу народ тој извршил осветување на темелите на црквата. Грчката и српската страна поднеле заеднички протест во Цариград против Теодосиј. Портата телеграфски побарала од Скопскиот валија да го протера Теодосиј од Скопје, за на 27. април тој да го напушти градот и тргнал за Цариград. Започнала акција за устранување на туѓите пропаганди преку самостојување на црквите во Македонија. Со цел да се усамостои од екзархијата, митрополитот Теодосиј започна со средување на финансиската положба во црквата. Сметал дека само кога ќе биде финансиски јак, ќе овозможи самостојно раководење со црковно-просветниот живот во епархијата. Спровел реформи и во училиштата каде поставувал местни учители, учителки и директори, а го отстранил бугарскиот училишен кадар. Митрополитот Теодосиј донел правилник кој бил наречен правилник за работа на училиштата. Теодосиј не обрнувал внимание на зборовите на екзархот и продолжува со поставување на местни учители, дури назначувал и учители со неоформено образование кои ги сметал за подобри од тугите учители. Дошол во судир со екзархот Јосиф, која согледал опасноста од сепаратистичката дејност на митрополитот Теодосиј против екзархиското дело во Македонија. Овој судир ќе трае се до протерувањето на митрополитот од Скопје. Реформите на митрополитот Теодосиј биле многу напредни за тоа време, така што тој со тешки маки успевал да ги спроведува, а и наидувал на големи пречки. Неговата борба против ширењето на пропагандите ќе ги обедини српската и грчката пропаганда да најдат начин да го ликвидираат митрополитот. Од друга страна пак, со своето залагање за осамостојување на црквите во Македонија, Теодосиј уште повеќе ќе го предизвика револтот на екзархот Јосиф, кој повторно ќе го повика митрополитот да дојде во Цариград за да даде објаснување за неговата дејност во Скопје, мислики да го задржи кај себе додека не обезбеди берат за нов митрополит. Митрополитот Теодосиј не одговарал на неговите писма, така што екзархот му се заканул дека ќе му го одземе митрополитскиот чин. Се повеќе притиснат од пропагандите, кои што кон крајот на 19. век земале се поголем замав во Македонија, трпејќи ја и немилосте и заканите на екзархот Јосиф, митрополитот Теодосиј го презел последниот и најрадикален чекор – откажување од екзархијата и отцепување на Скопската епархија како самостојна црква. Во декември 1890 година, во многу градови во Скопската епархија се одржале избори и секаде победиле представниците на народот. Била вратена традиционалната самоуправа на општините. Изборите за Скопската општина биле одржани на 19. јануари во 1891 година. Екзархот со остро писмо барал нови избори според екзархискиот устав. Теодосиј знаел дека тој устав не бил официјално одобрен од портата, и затоа продолжил со својата акција против екзархистите. Првиот чекор му бил да го отстрани бугарскиот јазик од училиштата, а бугарските учебници да ги замени со македонски. Ги собрали сите крштални и венчални свидетелства, умреници и други документи, и истите били изгорени во Скопје во митрополијата. Во Вилетската печатница испечатил нови документи на народен македонски јазик на велешко-штипското наречје. Биле испратени ни целата епархија и влегле во употреба. Во времето кога Теодосиј бил скопски митрополит, во Скопје учителствувал Ѓорче Петров. Тој истакнал дека митрополитот бил во конфликт со екзархот Јосиф, бидејќи немале верба еден во друг. Бидејќи екзархот сметал дека во овој конфликт Петров ќе застане на страната на Теодосиј, во учебната 1891-92 година го преместил да учителствува во четирикласното училиште во Битола.
Во писмото до екзархот Јосиф од 3. декември 1891 година, митрополитот Теодосиј потврдил дека неговата намера за одделување на македонските цркви од екзархијата е дефинитивна. Тргнал низ градовите во епархијата со цел да создаде единство кај народот. Отворено зборувал за постоењето на македонска народност и побарал од интелигенцијата да ги собира народните умотворби. Во Кратово се заложил за создавање македонско-богословско училиште во Лесновскиот манастир. Митрополитот Теодосиј пристапил кон придобивање на другите македонски епархии за обнова на Охридската архиепископија, прво во Велес, а потоа во Прилеп, каде што се поврзал со попот Спаси Игуменов. Антиекзархистите во Прилеп биле оцепени од екзархијата и се самоуправувале преку Варошмалската црковна училишна општина. Митрополитот Теодосиј и попот Спаси Игуменов постигнале спогодба околу на тамошните акции. Требало да испратат молба до Високата порта и до Цариградската патриаршија за обнова на Охридската архиепископија. Разбирање не нашле кај патриаршијата. На 22. јуни 1891 година, Теодосиј Скопски, како што се подпишува, испраќа подолго писмо за да ја разгласи идејата на движењето, состојбата и согледувањата и визијата базирани на фундаменталните принципи на Охридската архиепископија, па вели: «Чудна е помислата Божја, а уште почудни патиштата негови. Христос проповедаше љубов меѓу луѓето и за неа отиде на крст, а ние луѓето во името на таа Христова љубов, со неговиот најсветол символ крстот, шириме меѓу луѓето најголема омраза и го потиснуваме духовното и национално, убедувајќи ги дека добро им чиниме». Потоа Теодосиј продолжува: «Ние сме готови да ја признаеме патриаршијата за вселенски престол и да ја слушаме во се, но таа да нема право да ни се меша во нашите работи и да ја запише Охридската архиепископија во кодексот на автокефалните цркви, наравно со другите, како што било порано, пак да биде. Некои од овие писма, кои се оригинални, се со извореден стил и остроумни, со што ги надминуваа стандардите на вообичаена поштенска преписка». Наоѓајќи се во безизлезна ситуација, митрополитот Теодосиј со писма се обратил до папата Лав XIII за обновување на Охридската архиепископија под покровителство на Римокатоличката црква. Во декември 1891 година, во зградата на митрополијата во Скопје, митрополитот се сретнал со апостолскиот нунци Аугусто Бонети и му нагласил дека прифаќа унија со Римокатоличката црква, но под одредени услови: да ја обнови Охридската архиепископија, начело да стои лично тој, Теодосиј, високиот и нискиот клер да бидат македонци, границите на архиепископијата да се поклопуваат со границите на провинцијата Македонија. Бонети ја известил конгрегацијата за успешните преговори. Во своето известување тој го нарекол митрополитот духовен водач на населението во Македонија и тврдел дека со неговиот премин и целото население во Македонија ќе дргне по него. Екзархот Јосиф, известен за овие настани, потитно барал митрополитот да дојде во Цариград. Теодосиј во овој судбоносен миг за македонскиот народ немал намера да